Добар ден. Никола Груевски се оградува од народот, од граѓаните. Оваа барокна ограда позади нас, од ковано железо, е најголемиот символ на стравот на Груевски. Груевски се плаши од револтот кај граѓаните кои што го имаат кон нечестните политичари. Груевски се плаши од одговорност за криминалот, корупцијата, за сите злоупотреби во изминативе 9,5 години, а кои што се потврдија од доказите во проектот Вистината за Македонија. Дури и во време на еднопартискиот систем, оваа зграда не само што не беше оградена, туку просторот пред неа беше еден од поубавите јавни простори. Но Никола Груевски се навикна собствените комплекси и стравови да ги прикрива со нови узурпации на јавниот простор, на парковите, зеленилата, плоштадите, бидејќи се залажува дека така може да се спаси. Нема ограда што може да му помогне на Никола Груевски. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија јавно се обврзува дека по победата на изборите во април, оградата околу оваа зграда на владата ќе биде извадена. Овој простор повторно ќе им биде вратен на граѓаните. Благодарам, повелете прашање. Дали по евентуалната победа ќе го вратите и стариот изглед на зградата, што беше претходно? За сите проекти и прашања во врска со објектите од криминалниот проект Скопје 2014, Социјалдемократскиот сојуз ќе ги запраша најзасегнатите, тоа се граѓаните на Република Македонија. Моето лично непартиско мислење дека треба да биде вратен стариот изглед на зградата. Дали се очекува денеска да се постигне конечно договор околу законската рамка на специјалниот јавен обвинител? Бегање од изборот на специјалниот јавен обвинител нема, 15 септември е за неколку дена. Ако размислите добро, единствениот на кој што не му одговара избор на специјален јавен обвинител или избор на специјален јавен обвинител со вистински и реални овластувања е токму Никола Груевски и криминалната клика околу него. Господин Шилегов, Специјалниот јавен обвинител ќе има мандат да провери дали Шекеринска перела пари во оглед на високите хири и да направи процента на Функционерите на Социјалдемократскиот сојуз, меѓу кои што и заменик претседателката Шекеринска, се секогаш достапни на било кој орган на прогон на Република Македонија, воколку имаше било какви криминални активности на било кој од нас. Немаше нити Никола Груевски, нити неговата врхушка да чека да биде избран специјален јавен обвинител. Господине Шилегов, во моментов има и други судски процеси против лидерот на СДСМ Зоран Заев, еден од нив е процесот за 200.000 евра мито. Дали сметате дека специјалниот јавен обвинител треба да го превземе и овој случај? Согласно подпишаниот договор, сите постапки кои што се однесуваат и произлегуваат од прислушкуваните разговори треба да бидат предмет на обработка на специјалниот јавен обвинител. Местените предмети против претседателот на Социјалдемократскиот сојуз би требало да бидат едни од нив. Јас веќе мислам дека ви одговорив, мојата имотна состојба, имотната состојба на било кој функционер, вклучително и претседателот, заменик претседателката, јас како портпарол, пратениците на Социјалдемократскиот сојуз, членовите на извршниот одбор, членовите на Централниот одбор, е достапна јавно на целокупната јавност и на органите на прогонот. Да се разбереме една работа. Криминалните умови мислат дека сите околу нив крадат за да заработат пари. Честните политичари во Македонија кои што се наоѓаат во Социјалдемократскиот сојуз се стравот, вистинскиот, реалниот на Никола Груевски и ВМРО да помага. Составили СДСМ листа на министри во транзицијската влада? Навремено ќе биде целокупната јавност известена за персоналните решенија на Социјалдемократскиот сојуз. Дали СДСМ се залага за расчистување на евентуална одговорност на функционери или бивши лидери на СДСМ за врска со аферата Маџар? Она што го промовираме ние цело време во нашето политичко действување, тоа значи дека секој граѓанин на нашата држава, без оглед на моменталната политичка или државна или поранешна политичка или државна функција, треба да сноси одговорност за своите дела или недела пред законите. Пред законот
треба во оваа држава конечно сите да станеме исти, без оглед на тоа дали некогаш сме биле или сме, или било кој ќе биде носител на било каква државна или политичка функција. Ајде остави. Значи дека Никола Груевски е единствениот кој што се плаши од избор на специјален јавен обвинител. Не е новост дека било кој јавен обвинител било каде во светот треба да биде автономен и независен за своето функционирање. Очигледна е менталната аномалија дека сега му текнува на Груевски дека обвинителите треба да бидат независни и автономни.